Можете ли да ми кажете што правевте сега поточно? Па во моментов меревме длабочина со текче. И воедно се барат треви на дното каде има. А, значи за да може да се лови без проблем, да не закачува доле. Така. Тоа е еден дел од подготовката. Да, најбитните. Еден од најбитните. Еден од најбитните. Затоа што ако не биде тоа во ред сега, цели 3 сати има само да се отплеткуваш во трава. Благодарам. Ама ја учев 3 коли минат. Ама ја го земав него го носи. Добро, 3 коли минат, никој не дигна телефон. Ни да реши. Е, тука има трава. Значи, ја чувствувате тревата? Да, да. Чувствува на конец на песта. Тоа е за да не ја фрлиш храната и да падне во треви доле и джабе си ја фрлил. Рибата ќе се спушти под травата, а ти не можеш да ловиш таму. Во бришан простор ќе биде мамецот. Да. Еве, травата. А како ќе ја исчистите тревата? Никако. Ќе барате друго место. Ќе најдеме дупче каде што може да се лови. Нели добро е познато во нашето современо општество дека она што го бележат медиумите, значи и постоело. Па затоа и ние се трудиме она што ние го бележиме, како нешто убаво и прекрасно, кај луѓето и кај природата, при контактот со незе, да го зачуваме такво и такво да го оставиме за нашите идни генерации. Затоа е потребно да се цени, да се негува и да се чува убавото и кај луѓето, и кај природата. Тоа го реализираме при следење и креирање содржини за лов, риболов, екологија, алтернативен туризам, стрелаштво, стреличарство, риболовни надпревари, офроуд турнеи, алтернативен туризам и воопшто за престојот во природа и за сето она што значи поврзано со неа, локално, во и од Република Македонија, а секако и секаде каде што македонци ловеле, риболовеле, престојувале во природата при разни патувања на различни места секаде по светот. Се надеваме дека со презентирањето на нашата богата видеодокументација преку телевизиската програма Ловечко око, ние ќе дадеме придонес и при негувањето и при градењето и на нашето колективно, заедничко, исконско искуство, кое што за некој значи позив, за некој значи хоби, но секако значи живот. И ги прави луѓето еднакви, позитивни и среќни во регионот, а секако и во светот.